По повод празникот Свети Трифун, ПХВ тимот од Обштинската организација на Црвениот крст Виница вечер ве организира хуманитарна забава во кафе бар VIP во Виница. Мотото на настанот кој го креираат младите средношколци, активисти и волонтери на Црвениот крст е преку песна и љубов до хуманост. За песната која присутните на забавата ќе имаат можност да ја слушнат, ќе се погрижи Иво Димитров, а останатите членови на тимот од десиминаторот Васка Лазарова ќе се погрижат за реализација на хуманитарниот дел од вечерта. Хуманитарната забава ќе започне со почеток во 21 часот и 30 минути.